Вицепремиерот Хазби Лика, кој е задолжен за имплементација на рамковниот договор, е оставен без никакви задолженија во одбележувањето 110 години од албанската азбука. Владата одлучила, а собранието утврдил буџет. Оваа година носител на одбележувањето да биде Секретаријатот за европски прашања. На прашањето каде е Хазби Лика и дали воопшто е вклучен во организацијата, вицепремиерот Бујар Османи одговара дека му била испратена покана, сепак не е сигурен дали ќе присуствува. Дали Хазби Лика поканет ли е на настанот? Да, да, поканет е, апсолутно. И мислам дека ќе присуствува. Сметавме дека во рамки на тој политички контекст, на таа историска одлука, на таа конзистентност во прозападната ориентација на нашата држава, на нашите граѓани, нешто што кое не спојува и е кохезивниот фактор на сите етнички заедници во државата, а тоа е таа прозападна ориентација, сметавме дека Секретаријатот за европски прашања ќе даде таков дух. Хазби Лика оваа година не присуствуваше ниту на церемонијата 17 години од потпишување на рамковниот договор. Тогаш неофицијално се шпекулираше дека му бил лут на лидерот на ДУИ Али Ахмети, затоа што организацијата по повод годишнината ја организирал вицепремиерот Османи, а не како изминатите 16 години Секретаријатот за рамковен, кој сега е во рацете на Лика. Овие денови голем дел од медиумите објавуваа дека изминатиот период Лика воопшто и не доаѓал на работа, но тоа не го спречи овој месец да добие плата. На официјалниот сајт на Владата на Република Македонија денеска е објавено дека Хазби Лика како заменик на претседателот на владата задолжен за спроведување на рамковниот договор и политички систем за месец октомври земал 76.340 денари плата. Во меѓувреме се шпекулира пак дека идната недела владата ја очекува мини реконструкција, а на празното столче на Лика ќе седне друг министер.